Десетина конфекции, пекари, но и регионалната подружница на Македонија Пат од денеска ќе бидат исклучени од водоводната мрежа. Овие приватни фирми, но и државните институции на Штипски Исар му должат 50.000 евра за потрошена вода за пиење. Фирмите навреме биле опоменати дека за нивниот долг и неплатени сметки повеќе од 4 месеци или скоро цела година ќе бидат исклучени од водоводната мрежа. Три фирми опомената ја сфатиле сериозно, но останатите не го подмириле долгот. Јавното претпријатие Исар не само што има право, туку има и законска обврска за потрошената вода и другите комунални услуги да ги наплаќа. Тоа го правиме со цел да претпријатието биде во добра состојба, ликвидноста да е добра и со цел да се преземат одредени инвестиции во иднина. Доколку е наплата добра, не само што може да инвестираме во реконструкција на водоводни и канализациони линии и обнова на застарени линии, туку може да се направи, да се набави одредена опрема, материјал, се со цел да граѓаните да пружиме што е можно подобра услуга. Доколку наплата е лоша, сето тоа не може да се овозможи. На најголемото комунално претпријатие во Источна Македонија, штипјани и фирмите за потрошена вода му должат околу 1,5 милион евра. Акцијата на Исар за исклучување на неплаќачите ќе продолжи и наредната недела. Од јавното претпријатие Исар и апел до граѓаните да си ги подмерат долговите, затоа што наплатата преку судски извршители значи и дополнителни трошоци што дополнително ќе го зголемат износот што треба да го платат.